Во континуитет се следи ситуацијата со превозниците. Секој четврток се одржуваат состаноци со помош на кој треба да се стави крај на проблемите со кои се соочуваат македонските возачи. Како што истакна министерот за транспорт и врски Александар Николовски, денеска од Кочани се прават реални напори за надминување на проблемот на превозниците во Шенген зоната. Знаете, откако на наш притисок не само од Македонија, туку од целиот регион, но јас зборувам за нашиот притисок, Европската комисија пред време ја објави визната стратегија. Секој четврток има такви состаноци. Тие состаноци се на техничко ниво, каде што учествуваат експерти од Македонија и разговараме за изнаоѓање на решение. Гледам дека соседните држави тоа го експлоатираат во медиумите. Ние решивме да сме конструктивни и честни и да работиме, и не мислам дека начин да се реши овој проблем е начинот кој што го прават соседните држави, преку постојано информирање на јавноста и една естрада која што се случува. Туку ова се работи во канцеларија со документи, со аргументи, и тоа е начинот на кој што ние работиме, и затоа уште еднаш ќе апелирам да гледаме да ние си го решиме нашиот проблем, а што ќе прават Албанија, Косово, Црна Гора, Србија и Босна и Херцеговина е нивни. Со долготрајни визи кои ќе ги издаваат државите од Шенген зоната ќе се регулира престојот на македонските возачи. За сега такви се издаваат од Швајцарија, а најава има и од Хрватска. Решението се движи во насока на издавање на долготрајни, долгорочни работни визи, кои што треба да значат регулиран престој на сите наши превозници кои што влегуваат во Шенген зоната, без разлика дали се работи за камионски превоз или автобуски превоз или друг вид на превоз кој што се користи. Швајцарија веќе издава такви визи за македонските превозници. Хрватска најави дека тоа ќе го направи. Во моментов има законска процедура за усвојување на соодветен закон во Хрватскиот сабор и работиме координирани со Министерството за надворешни работи, со Министерството за внатрешни работи и во координација со премиерот да уште неколку држави усогласат вакви визи за македонските превозници, што ќе значи едно целосно решение на проблемот. Системот влегува во сила во април месец. За превозниците од Македонија ќе биде одложен до септември и до тогаш треба да има решение, посочи Николовски.